Дали станува збор за конфликт, интервенција или нешто слично на она во Венецуела пред неколку недели? Да разјасниме што направија воено САД и Израел во однос на Иран. Добро, значи, идејата на САД и на Иран е малце подлабока од онаа на Венецуела, заради самата природа во која што треба да интервенираат. Стратегијата можеби во прв бран се поклопува со она што се вика декапитација или обезглавување на водството на Иран, исто како што беше во Венецуела, со тоа што за да можат сега да продолжат или да ги остварат целите кои што председателот Трамп ги најави, ќе треба малце повеќе напор, очигледно, затоа што жилавоста на иранскиот режим не завршува со обезглавувањето на ајтолата, ниту пак на соначалникот на нивниот генералштаб или на Сдружените сили на генералштабот на иранските вооружени сили. Тоа значи дека Токму тоа сакав да ве прашам, дали почнува и дали заврши или сега допрва почнува таа интервенција или последиците од таа интервенција и кои би биле тие, нели, понатака овие денови, овие часови, овие мигови во Иран? Одлуката за тоа дали ќе продолжи интервенцијата или не зависи од двете страни. Прво зависи од тоа дали САД ја остварија целта, со оглед на изјавите на председателот на САД, најверојатно не, затоа што Иран и понатаму продолжува да биде закана според нивните проценки за регионот. Тоа значи не само за Израел, туку и за земјите од Голскиот залив, кои што се стратешки партнери на САД. За сега, првата вечер, јасно е дека САД и Израел ја постигнаа првата оперативна цел, тоа е да го обезглават водството во Иран и да всушност го парализираат нервниот систем на Иран. Дали навистина сега Иран успеал да тој нервен систем го шифтува, што би се рекол, да помине од жичено поврзан на безжичен поврзан систем на противвоздушна одбрана, кој ќе всушност почива на кинескиот концепт на војување, а тоа е со дронови кои што ќе представуваат сензори за нивните противвоздушни системи и пред се ракетни системи да можат да наведуваат и да действуваат. Професоре, ако добро ве разбрав елаборација на претходните две прашања, дали постои можност преку ваква војна интервенција да се дерогира режимот или барем наративот е таков дека станува збор за режим или систем во кој војната власт има големо централно ниво. Затоа што од она што ве слушав, велите ќе продолжи Иран со воени акции. Нели целта, како што ја кажа председателот Трамп на САД синоќ, беше да запре, да застане воопшто било каква интервенција, народот, односно граѓаните, па пред се и гласачите, да влезат во поинаков или демократски процес за трансформација внатре во општеството. Затоа уште еднаш војуваат, продолжуваат да војуваат или не, или заменувањето на ајтолакот, одстранувањето би значило крај на една ера на режимот или видоизменување на тоа што е политичко уредување во Иран. Тешко прашање. Тоа ќе зависи од капацитетот на Иран да покаже жилавост во ваквиот начин на действување. Зошто? Ќе ви дадам само два примери. Факт е дека постои во праксата пример каде што само со воени напади е постигната политичка цел, тоа е нападите врз Југославија, но и да кажеме условно нападите во Заливската војна и во првата и во втората Заливска војна. Во втората Заливска војна разликата во однос на поранешна Југославија е што имаше и воена копнена интервенција. Копнената интервенција во Иран е многу покомплицирана и од двата случаи, заради тоа што прво територијата е различна, големината е различна и нели треба да видиме што ќе значи тоа, дали тоа ќе бидат и организирани групации или да кажеме герила која што ќе биде побуна на народот, предводена со вметнати и инјектирани, да кажеме, групации на специјални сили и на Израел и на САД, кои ќе ги водат тие бунтовнички операции против режимот, за да има таква смена.